Očekuvavme дека ќе собере некој од претениците храброст, како што следува по законот, или поединец пратеник или пратеничка група, предлог законот да го достави на дневен ред. Меѓутоа, до сега никаква информација, ниту трага, ниту глас од нашиот предлог. Пред две години јас бев предлагач на законот на амнестија. Покренавме граѓанска иницијатива, каде во рекордно време единствен граѓански активист собра над 10.000 подписи, подршка, за да се донесе ваков предлог закон. Иако секоја година Народниот правобранител апелираше на лошите услови во затворите во Македонија, зголемената смртност, корупцијата, ширење на дрога, внесување на мобилни, никој до сега не се одзва на неговата поплака.